Ова се вестите на Канал 8. Во Кочани се одржа четвртиот саем за вработување, чии организатор е Агенцијата за вработување на Република Македонија. На манифестацијата присуствуваа представници на повеќе предпријатија од регионот, како и невработени лица, при што беа представени дел од активните мерки за намалување на невработеноста. Голем интерес меѓу невработените лица предизвика саемот за вработување, што во Кочани го организираше Агенцијата за вработување на Република Македонија. Спортската сала на Основното училиште Никола Карев, во која се одржа манифестацијата, беше соодветен простор за на едно место да се сретнат работодавачите и лицата кои бараат работа и меѓусебно да ги представат заедничките интереси. Меѓу присутните невработени, видлив беше масовниот интерес на оние што се на возраст меѓу 50 и 60 години, со надеж дека ќе успеат да пронајдат можности за работен ангажман. Најмногубројни меѓу предпријатијата пак беа оние од текстилната дејност, што е карактеристика за регионот, но имаше и од преработувачко-откупните фирми за земјоделски производи, производството на мебел, столарија, од печатарската дејност и други. На саемот за вработување присуствуваше и директорот на Агенцијата за вработување, според кого интересот на двете присутни страни е на очекуваното ниво. Се собрани 22 компании од регионот Исток, кои што ќе ги понудат своите работни места да сите нешто бараат работа, за нешто се бараат екзистенција. Можеби денеска не се сите компании кои што имаат отворени работни места, но ја ги охрабрувам сите невработени да ги следат огласите кои се објавуваат на веб порталот на АВРМ, со кој што ќе можат побрзо да дојдат до работни места. Ово е четвртиот саем поред од оваа година и се надам дека ќе биде исто така успешен како што беа претходните 3. Поповски рече дека се очекува на саемот да се соберат поголем број податоци за работните карактеристики на невработените, што подоцна можат да се искористат за ангажман во предпријатијата што не биле присутни на манифестацијата, а имаат потреба од вработување. Од досега одржаните саеми во агенцијата имаат позитивно искуство, односно тие веќе дале почетни ефекти, поради што активноста продолжува и во други градови. Од првиот саем имаме соодветни ефекти, 108 вработувања за само 3 недели, што е висок просек. Јас се надевам дека и другите саеми кои што ги одржавме меѓу време ќе дадат слична бројка и односно и саемот во Кочани кој што очекуваме исто така да има поголем број на вработување. Морам да нагласам дека најбарани се техничките кадри за кои што и ние кажуваме дека треба да се запишуваат младите на овие училишта, на овие факултети, бидејќи нема да бидат невработени, туку ќе бидат вработени. Потребата на пазарот на труд од вработување лица со технички занимања била голема, а бројот на оние што завршуваат соодветно образование е мал, поради што агенцијата ќе продолжи со препораките до невработените каков образовен профил најчесто се бара. Саемот за вработување продолжува за една недела и ќе се одржи во Радовиш за невработените лица и работодавачите од Радовишкиот, Струмичкиот и Валандовскиот регион. Во рамки на саемот за вработување во Кочани, директорот на Агенцијата за вработување имаше поодделни средби со невработените лица и со работодавачите. На нив се разговараше за активните мерки за регулирање на пазарот на трудот, што ги нуди агенцијата. Престојот во Кочани по повод саемот за вработување, директорот на Агенцијата за вработување го искористи и да оствари поодделни средби со невработените и со представниците на работодавачите. Средбите се одржаа во салата на Советот на општина Кочани, при што беа представени можностите за задоволување на потребната работна сила за работодавачите, како и можноста за успешно представување на пазарот на трудот и вработување за невработените. Поповски зборуваше за активностите за обука и практиканство, што им стојат на располагање на лицата кои бараат работа, потоа за најчесто бараните занимања на пазарот на трудот, како и за услугите и активните мерки за вработување од Агенцијата за вработување. Меѓу присутните невработени лица, најголем интерес имаше за програмите за самовработување и за едукација за започнување бизнис, при што беа упатени и одредени забелешки од оние кои одлучиле да ги искористат ваквите услови, поради проблемите со кои се соочуваат во текот на заживувањето на дејноста со која се занимаваат. Директорот на Агенцијата за вработување оствари и средба со работодавачите од регионот, при што нив им беа представени програмите и мерките за поттикнување на вработувањето, пред се за поволностите при вработување евидентирани невработени лица во агенцијата. За нив, беше речено на средбата, следуваат можности за ослободување од плаќање персонален данок од доход, како и можност на исплатениот дел од паричниот надоместок по барање на невработеното лице да се исплати во еднократен износ или во месечни рати. Негативен биланс е забележан во сообраќајниот билтен во Кочани за изминатото деноноќие.
На улиците во градот се случија 3 посериозни сообраќајни несреќи, во кои има повредени лица, а е причината и материјална штета. Несоодветната брзина при управување со моторните возила и непочитувањето на сообраќајните прописи се главните причини за сообраќајните несреќи што за неполни 12 часа се случија во Кочани. 3 од сообраќајките завршија со посериозни последици, односно со телесни повреди кај учесниците и со материјална штета кај возилата. Првата се случила неколку часа по полноќ, при што патничко моторно возило марка BMW, управувано од 27-годишниот ТВ од Кочани, излетало од коловозот и удрило во бетонска ограда кај крстосницата меѓу улиците Димитар Влахов и Глигор Апостолов Гочо. Поради неприлагодената брзина на движењето, по ударот автомобилот ја прелетал оградата и се нашол во дворот на блиската куќа, а возачот се здобил со телесни повреди, поради што бил префрлен во болница. Оваа локација на влезот од градот е позната црна точка на која се случуваат слични инциденти, во кои освен материјалната штета, досега имало и телесни повреди па и жртви. Втората сообраќајна несреќа се случила во вторникот околу 18 часот и 30 минути на магистралниот пат А3 во близина на бензинската пумпа Еко Оил кај селото Тркање. Во неа учествувале тешко товарно возило со кумановски регистерски таблички и трактор, а причина за несреќата е што возачот на камионот, поради врнежливото време и неповолните услови на коловозот, не успеал навреме да ја забележи земјоделската механизација пред себе, па дошло до судир. При тоа тој се здобил со полесни телесни повреди. Третата сообраќајна несреќа се случила истата вечер, половина час подоцна, на улицата 9 мај во Кочани. Патничко моторно возило Форд Мондео, поради неприлагодената брзина или изгавиот коловоз, удрило во трактор што се движел во спротивен правец. Од ударот направена е поголема материјална штета, а 67-годишниот возач на тракторот бил повреден, поради што по лекарската интервенција бил пуштен на домашно лекување. Во полициската станица во Кочани се одржа работна средба со представници на такси компаниите, на која се разговараше за актуелните проблеми на таксистите во извршувањето на нивната дејност. Исто така истакнати беа и забелешките што сообраќајната полиција ги има за најчестите прекршоци што тие ги прават на сообраќајниците во градот. Непочитување на сообраќајните правила и прописи, посебно при подолгото задржување на местата на кои има поголема фреквенција на возила, како и надминувањето на дозволената брзина за движење, се најчестите забелешки што сообраќајната полиција ги има во однос на однесувањето на такси возачите. Тоа беше само дел од темите за кои се разговараше на средбата во полициската станица во Кочани, што ја иницираше командирот Горан Велковски со представници на такси компаниите од општината. Меѓусебната размена на мислења за проблемите што се јавуваат во работењето е потребно заради нивно полесно надминување, што на крајот ќе резултира со помалку сообраќајни прекршоци и потреба за законско санкционирање, беше констатирано на состанокот. Полициските службеници укажаа на најчестите грешки што ги прават такси возачите, со што ја нарушуваат безбедноста во сообраќајот, без оглед што природата на нивната работа налага брза и навремена услуга. Беше побарано да се почитува користењето на обележаните такси станици, при што на нив да не се паркираат возилата на подолг период, туку тие да служат за чекање на повик од централата. Представниците на такси компаниите пак излегоа со конкретни предлози за намалување на хаосот во сообраќајот во градот, посебно во така наречените шпицеви, кога фреквенцијата на возила е најголема. Упатија забелешка за недостатокот од паркинг простор, при што беше оценето дека има потреба за промена на локациите на дел од такси станиците, но и за соодветна интервенција при појавата на нерегистрирани такси возачи, односно така наречени диви таксисти, кај чии број имало и известно намалување. Можам да кажам дека бројот на диви таксисти е намален во секој случај, али ето, тоа таков тип на луѓе со кои тешко може да се излезе на крај, али се прават од општината и од полицијата и заедно со сообраќајниот инспектор да и таа бројка уште повеќе се намали, што е од наш интерес. Како заклучок од состанокот во полициската станица произлезе потребата од меѓусебно помагање и поддршка во интерес на безбедноста на сообраќајот и квалитетно давање на услугите. Представниците на такси компаниите беа информирани дека нивните возачи ќе мораат во предвидениот рок да ги добијат и потребните сертификати за извршување на дејноста. Поради одржувањето на традиционалниот Кочански панаѓур од 21 до 25 октомври, полициската станица од Кочани воведува времена измена на режимот и на условите на сообраќајот на улиците што гравитираат во тој реон.
Улицата 4-та македонска бригада и крстосницата на улиците Скопска и 4-та македонска бригада ќе бидат исклучиво за движење на пешаци, а сообраќајот за сите возила ќе биде пренасочен по околните улици. Заради безбедно одвивање на сообраќајот, изменет режим ќе има и на улицата Охридска, на која движењето на возилата ќе се одвива во еден правец, и тоа север-југ. Откриена е проневера на пари од сметката на студентскиот парламент што работи во рамки на Универзитетот Гоце Делчев. Против председателот на Организацијата на студентите е поднесена кривична пријава затоа што на нелегален начин отугил 5 милиони денари. Кривична пријава заработи председателот на студентскиот парламент на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. 27-годишниот штипинец се товари дека за 2 години од сметката на организацијата успеал да проневери повеќе од 5 милиони денари. Дел од парите со фиктивна книговодствена документација легнале на сметките на неколку правни и физички лица, а околу половина милион денари си присвоил за себе. Станува збор за парични средства кои студентите на Универзитетот Гоце Делчев ги уплаќале за заверка на семестри од почетокот на јануари годинава. Пријавениот, злоупотребувајќи својата службена положба и овластувања, во неколку наврати противправно за себе присвоил вкупна сума во износ од 509.071 денари, на начин што од сметката на Сдруженијето, на неговата лична трансакцијска сметка и на сметката на неговата фирма Гомакс Уно Штип, противправно, без никаков основ и без покритие ги префрлил паричните средства. Против 27-годишниот председател на Сдруженијето, студентски парламент при Универзитетот Гоце Делчев, полицијата поднесе кривична пријава поради основано сомнение за злоупотреба на службената должност и овластувањето. Библиотеката Искра го организираше традиционалниот натпревар млади библиотекари. Стефан Богданов, ученик во основното училиште Никола Карев, е победник на годинашниот натпревар. По повод одбележувањето на месецот на книгата, библиотеката Искра од Кочани редовно го организира општинскиот натпревар млади библиотекари, на кој учествуваат ученици од основните училишта од општината. Годинава натпреварот се одржа по 16-ти пат и според оценките на жири комисијата, сите учесници покажале солидни познавања од библиотекарската дејност. На најдобрите им беа доделени награди, а останатите добија признанија. Многу сум задоволен од овие резултати, ми е поттик за на републичкиот натпревар, исто така да оставам добра место да освојам и да представам нашата библиотека во најдобра светло. Ми беше многу интересно за овие работи да ги научам, дека не е само во библиотеката да се поземат книги, дека постојат многу други работи што се случуваат и исто така за историскиот развој на библиотеките, за видовите библиотеки, и тоа многу е интересно и ми дава исто така поттик да го научам материјалот што подобро. Се пријавив на натпреварот млади библиотекари, бидејќи тоа ме интересираше, сакав да знам нешто повеќе за библиотеката. Библиотеката ние ова го вежбавме со мојата наставничка Маре Маркова и благодарение на неа сега освоив ја второ место. Мој ментор е Лилијана Јовановска и сум многу задоволна со наградата што ја освоив, трето место. Од библиотеката Искра искажаа задоволство од квалитетот и знаењата што ги покажаа учесниците на натпреварот. На општинскиот натпревар денеска имавме 12 учесници од ученици од сите основни училишта во општината, кои покажаа солидни резултати. За тестот кој содржаше 20 прашања со бодирани со вкупно 100 бодови, има саат време да го сработат. Потоа за реализација на овој натпревар и за прегледувањето на тестовите, предходно беше формирана комисија од тројца библиотекари вработени во библиотекава, така што по прегледувањето на тестовите се сумира резултатите и се победникот, значи се најде победникот на прво, второ и трето место, за кои имаме предвидено дипломи и добри награди, а за останатите учесници библиотеката Искра подготви благодарница и книга. Најдобро пласираниот ученик ќе ја представува општина Кочани на државниот натпревар млади библиотекари, што на 30 октомври ќе се одржи токму во библиотеката Искра.
Невладината организација Национален ромски центар од Куманово во ромското мало во Кочани организираше дел од активностите во рамки на карванот под назив "Домувањето е повеќе од 4 ѕида и кров". При тоа беше прикажан истоимениот документарен филм како дел од активностите за подигање на јавната свест кај ова население за можностите за промена на јавните политики за адекватно домување и урбанизација. Во Кочани гостуваше карванот "Домувањето е повеќе од 4 ѕида и кров", што го организира Националниот ромски центар заедно со 6 други партнерски организации од Македонија. Тој е дел од активностите на Кумановската невладина организација во рамки на проектот "Адекватно домување за роми", а чиј партнер во Кочани е Сдруженијето Авена. Проектот се реализира во рамки на програмата на USAID за граѓанско општество, а кој го спроведува Фондацијата Отворено општество Македонија со поддршка и од програмата Европа за граѓаните на Европската комисија. Се работи на граѓанско покренување, значи граѓаните доаѓаат, се информираат за можностите кои што им се нудат за да го кажат своето мислење и за да имаат можност едноставно да поднесат барање во име на целата урбана заедница за да се побара, значи она што им е потребно во поглед на урбанизација на ромските населби конкретно. Акцијата значи започна веќе од самиот почеток на месец октомври и ќе трае до крајот на ноември. Остануваат уште досега се реализирани 2 каравана, односно 2 граѓански средби, не остануваат уште 7. Инаку активноста се реализира во Куманово, во Штип, во Кочани, во Тетово, во Карпош, во Шуто-Ризари, во Битола и во Прилеп. Проектот "Адекватно домување за роми" има за цел да ја подигне јавната свест кај ромската популација за можностите нивните барања да влијаат врз промената на јавните политики за адекватно домување и урбанизација. Со спроведување на кампањата за урбанизација и акцијата за застапување за правилни и законити решенија во постапките за легализација, се очекува да се направат повидливи специфични прашања кои го засегаат домувањето и истовремено да се зголеми свесноста на граѓаните за нивното учество во процесот на донесувањето одлуки. Продолжуваат програмските активности на фестивалот на хуморот и сатирата In Vinica Veritas. Освен редовните театарски комедии, за средношколците се одржаа и работилници за хумор и сатира. Хуморот и сатирата од театарската сцена во Виница се префрлија во средношколските клупи. Во рамки на фестивалот In Vinica Veritas, во опуштена и лежерна атмосфера исполнета со смеа и забава, учениците од Средното општинско училиште Ванчо Прке учеа како од обична случка да направат интересна хумореска, сатирична приказна или да иницираат идеја за театарска представа. Со помош на режисерот Саша Нацевски, часовите по македонски јазик оваа недела се преточени во театарски сцени во кои учениците ги менуваат своите улоги. Ова е можност средношколците да се запознаат колку лесно и едноставно е да се конципира една хумореска или сатирична приказна. Инаку, на програмата на фестивалот In Vinica Veritas во вторникот беше прикажан драмскиот текст работен на народни мотиви под називот Лулка во изведба на Центарот за култура Ацо Шопов од Штип. Фестивалската програма продолжува со театарската представа Спанак со пржени компири во изведба на театарот од Велес, а во режија на Ненад Витанов.
Тоа беа содржините за ова издание на вестите. Дел од нив ќе можете да видите и на нашиот интернет портал kanal8.mk. Благодарност за вниманието. Пријатно.